kamera? 2000 души не мрезат. Ти ще не само 2000 трябва. В нашата фабрика работят повече от 2000 души работнички, кои редко имат контакт с войниците. До контакти между нас, девойките от овой град и войниците, не доаѓа, затоа што ово е мал град и потоа те оговарат, се смета дека е најдолно да се зборува со едно лице во униформа, но сепак и односите на војниците кон девојките се груби, затоа што не знаат да се постават према девојка. Но не се сите војници такви, но меѓутоа повеќето од нив се сурови и груби.
sam bio mali pata, uzio sam sve do vrata. Odbrana je nama sveta, uzit ćemo celog leta. Treba